Овие зборови не знам што да кажам. Премногу емотивно, премногу ме погоди. Благодарам за прекрасните зборови искажани за мојата поезија, за моите стихови од мојата промоторка Габриела Стојановска Станоевска и од воведничарот Цеца Видова Трајчевска. Исто огромна благодарност и за вториот промотор, кој за голема жал не беше во можност да присуствува вечерва, Сузана Ѓорѓиевска. Исто така, голема благодарност да искажам за рецитаторите кои што моите стихови ги презентираа пред вас. Тоа се моите внуки Марија Наумовска и Викторија Тодоровска и мојата колешка од клубот на писатели, на литературниот клуб Прилеп, Марија Мантова. Исто така би сакал огромна благодарност да изразам до сите овде присутни, до сите оние што ме почитуваа и во ова предвечерје ноемвриско успеа да пристигнат, да се дружат со мене и со моите стихови, со мојата поезија, на сите гости од другите градови, на гостите од Скопје, од Битола, од Кичево. Огромна благодарност и тука забележувам некои професорки, така наставнички што присуствуваат и не знам што би кажал. Огромна благодарност и до Арт Кафе, кое што ми дозволи оваа промоција да се одржи тука. И се разбира, огромна благодарност и најголема до моето семејство, мојата сопруга и двете дечиња, кои што, ете, некогаш можеби сум досаден со стиховите, што се обидувам да избегам дури од нив за да го создадам тоа стихот или тие неколку сврзани зборови. Исто така, едно за крај да кажам дека можеби оваа промоција баш токму ја спремав, малце може закаснив со неколку дена, за 13 години од мојот брак со Кристина. Благодарам.